Почитувани, денеска е денот на пожарникарството и ја користам оваа прилика од мое име и од име на советничката група на СДСМ и коалицијата во Советот на град Скопје на сите пожарникари да им го честитам денот. Град Скопје овој ден годинава го одбележа за прв пат без присуство на медиумите и затворен за јавноста. Очигледно е дека градоначалничката Данела Арсовска не сака да се соочи со новинарите. Па, освен што не доаѓа на седници на Совет и што не одговара на прашања, сега почна да одржува и настани без да ги покани медиумите. Дали овој потек на Арсовска се должи на нејзиниот страф, новинарите да не постават прашање зошто повеќе од 6 месеци бригадата за противпожарна заштита е оставена без договор за сервисирање на противпожарните возила. Дали тие возила ќе бидат функционални и безбедни во пресред на сезоната на пожари? Дали Арсовска се плаши од прашањето зошто два дена 100.000 граѓани од Драчево и околните места се без вода за пиење? Освен што ништо не работи, Арсовска се крие и бега од новинарите и јавноста. Тоа е недозволиво за еден градоначалник на главен град на држава. 6 месеци беа доволни да се докаже дека Арсовска е најнеуспешниот градоначалник на град Скопје. Благодарам.